Денеска ми е задоволство што имаме можност токму во Македонија да се организира еден ваков семинар, конференција на која што се разговара за еден од најголемите глобални ризици, предизвици, а тоа е борбата против тероризмот, заради тоа што тоа не е проблем само на една држава, туку проблем на регионот и пошироко и мораме да бараме заеднички решенија. Јас благодарам на Регионалниот совет за соработка, благодарам на Националниот комитет за борба против тероризмот и екстремизмот за организацијата на ваков настан, на учесниците кои што се тука за да ги разменат искуствата и да создадеме нови механизми врз основа на кои што таа борба би била поефикасна. Борбата против тероризмот како едно од најголемите злоа е многу важно сега да развиеме програми не само за тие репресивни мерки, туку да создадеме можност за поврзување со заедницата, за развивање на програми за превенција, за дерадикализација на оние кои што се радикализирани, учествуваат веќе во вакви радикални екстремистички активности и ресоцијализација на оние кои што веќе се наоѓаат во затворите и во Република Македонија и пошироко. Ова е нешто што треба да се развие, да имаме добри механизми во однос на сите овие елементи за кои што разговараме. Ја очекувам дека денеска на оваа работилница ќе произлезат добри идеи кои што ќе можеме понатаму да ги ставиме во пракса, да можат органите за спроведување на законот да функционираат и да бидат ефикасни. Добро.